Викендов, особено вчера, штипјани почувствуваа серии на мали потреси и експлозии. Причината за детонациите е вежбата Junction City 2025 на воениот полигон Криволак во организација на 173-тата воздухопловна бригада на армијата на Соединетите Американски Држави, со поддршка од армијата на Република Македонија. Од секторот за внатрешни работи Штип денеска со соопштение по бројните реакции на граѓаните. На 26.10.2025 во СВР Штип е пријавено дека на место викано Осми километар во атар на Штип се слушале силни звуци слични на експлозија, а кои се слушале од село Драгоево. По преземени мерки од полициската станица Неготино добиено е известување дека детонациите се од полигонот во Криволак, каде што припадниците на македонската армија и на американската војска имале воена вежба. Известуваат од секторот за внатрешни работи Штип. Вежбата вклучува координиран оган, интеграција на нови беспилотни системи и извршување на командно-контролни процедури во динамична и комплексна средина. Припадниците на бригадата го усовршуваат своето знаење и тактики во реални услови. Известуваат од армијата на Република Македонија. Вежбата ќе продолжи денеска и утре.